Нема договор за законот за јавно обвинителство по средбата на работните групи на политичките партии и министерката за правда Десковска. Опозицијата обвинува дека власта во законот не сака да вгради амандмани од забелешките на експертите од јавната дебата изминативе денови. Овие експерти, никој не го негираше концептот и структурата на работната верзија на Законот за обвинителство, но најголемиот дел од нив го оценија работниот текст како нецелосен и како фаличен и како текст кој што му треба големо подобрување за да може да имаме ефикасен и добар закон за јавно обвинителство. Иако опозицијата укажува на ставовите на експертската јавност, министерката Десковска бара до утре до 12 часот да бидат доставени амандмани од политичките партии. Дел од забелешките на дискусијата биле прифатливи. ВМРО-ДПМНЕ не дадоа сопствени амандмани, туку прочитаа забелешки кои што наводно излегле од јавната расправа, кои што се повикуваат на членови, на искажувања на различни експерти. Ние отворивме дури и дебата за толкувањето на определени ставови на експертите и видовме дека имаме различно читање на одредени ставови. Од ДУИ пак бараат 10-те амандмани кои претходно биле усвоени на комисиска расправа да бидат вградени во законот, да има доследна примена на законот за јазиците и рамноправна застапеност на заедниците во обвинителството. Изразивме жалење зошто 10 амандмани кои што беа прифатени и усвоени на седницата на Комисијата за европски прашања по овој закон не се инкорпорирани во последниот нацрт текст на закон и се надеваме дека ќе бидат дел. Доколку не биде постигнат компромис на сите партии, можно е законот да биде пуштен во собраниска процедура и без поддршка на ВМРО-ДПМНЕ. Осумте независни пратеници се една од опциите на власта за обезбедување двотретинско мнозинство.